Археолошки музеј. Археолошкиот музеј на Македонија презентира движно културно наследство, поточно од околу 7000 археолошки предмети откривани со археолошки истражувања низ целата територија на државата уште од 1924 година, а со тоа овој музеј представува најзначајна и најстара музејска установа во Македонија. Посетителите можат да уживаат во артефактите изложени во одделите за праисториска археологија, античка археологија, средновековна археологија, нумизматика, антропологија и лапидариум. Голем број од предметите кои се дел од оваа институција се ексклузивни во светски размери. Во 2015 година, археолошкиот музеј на Македонија се пласираше меѓу 15-те најдобри музеи во Европа, освојувајќи го високото седмо место. Првата археолошка збирка е формирана 1920 година во рамките на Филозофскиот факултет. Во 1924 е организирана музејска институција, историско-археолошки музеј со лапидариум, кој е сместен во Куршумлијан. Во текот на Втората светска војна, музејската институција екзистира како Народен музеј Скопје. Од 1945 до 1963 археолошкиот музеј е сместен во старата зграда од касарната на Скопско Кале. Од 1963 до 1977 археолошкиот музеј се наоѓа во бараките на Куршумлијан. Во 2012 година е основан нов правен субјект, Национална установа Археолошки музеј на Македонија Скопје, како нова матична установа од областа на археологијата. По повеќе од три децении, во 2014 година, археолошкиот музеј добива современ музејски простор во срцето на Скопје. Таму е Скопје, град мој љубав ближе, што ми расу тесни. Вечно ќе ја знам.